može li da se naseti da li se to individualci, da li je organizirana grupa, da li se to službi nekoj stranski, da li se to golemi sili, ova što ima nekoliko, što gi prava, to je oznemirivački. Ima nekoliko pravci vo istragata koji gi analiziramo generalno so site službi, so Агенцијата за национална безбедност, со секоја служба која што е вклучена во рамките на Министерството, со одлот за антитероризам и така натаму, и во неколку правци се развива целата оваа анализа која што сите ние ја правиме, заради тоа што, реков, хибридните напади ги карактеризира баш тоа. Предпоставам и дневни што комуникации имате со колегите од и службите и вие. Меѓутоа, што е најважната работа? Една од клучните работи во делот на тероризмот е јавноста, за нив. Тие сака да бидат обзнанени јавно, да бидат сето тоа да се дознава многу и така натаму. Така да, во овој дел, како што напоменавте, јавноста, транспарентноста баш не ни оди во прилог на решението на сите ова. Меѓутоа, како и да е, посебно важно е дека во полн капацитет сите институции и Министерството за внатрешни работи функционираат и апсолутно сметам дека и овај предизвик ќе го надминеме заедно.